Često pati minister od se žali na predolga ta preobemna postavka za dobivanje na nov učebnik. Тука се вмешани трите органи во состав на Министерството, Бирото за развојно образование, Педагошката служба, Државниот просветен инспекторат. Наспроти нив, главниот филтер кој одлучува дали и дава одобрение за употреба на учебник е Националната комисија за учебници. Владата ја формира со 2-годишен материјал. Во законот пишува каков е составот, персоналниот состав. И цела оваа сложена процедура, доколку била причина за доцнењето. Министерот, предложивме на министерот да предложи итни законски измени. Да најде начин како на побрз и поефикасен начин учениците ќе добијат учебници. Ако концепцијата создава вакви нееднакости, тогаш, Боже мој, нека предложат измена, дополнување на таа концепција. Битен за нас како комисија, битен е резултатот. Најдете начин, во вас се механизмите, силата и обшествената моќ, да предлагате измени кои ќе водат до отстранување на дискриминацијата